Европската комисија ја донесе одлуката за така наречениот механизам за безбедност на заштита на надворешните граници на Унијата, со кој ќе се регулира патувањето во Унијата, односно ќе биде така креиран да идентификува ризици поврзани со посетители на кои не им е потребна виза и патуваат во Шенген зоната. Што значи ЕСИАП системот, како што се нарекува, ќе важи за земјите кои не се членки на Европската унија како Македонија и немаат визен режим со ЕУ, но ќе важи за земјите членки на Европската унија, но кои не се дел од Шенген зоната. ЕСИАП системот се очекува да почне да важи од 2020 година, откако денеска донесената одлука треба да го помине филтерот на Советот на Европската унија и на Европскиот парламент, а потоа да биде верификуван од сите национални парламенти на земјите членки на унијата. За овој систем ќе биде изработен посебен сајт на кој заинтересираниот да патува во некоја од земјите во Шенген зоната ќе треба унапред 36 часа да пополни патна апликација која се наоѓа на самиот сајт и која, како што објаснуваат дипломатски извори од Брисел, ќе ги содржи главно податоци од биометриската патна исправа и ке има апликација за уплата на 5 евра по електронски пат, пошто се чека верификација на апликацијата или зелено светло за патување во некој од земјите на Шенген зоната. За влез нема да треба да плаќаат децата до 18 години, а чекингот за влез и уплатата од 5 евра е потребно да се прават еднаш на 5 години или на помал рок од овој ако патникот во меѓувреме извадил нова патна исправа. Од Европската унија информираат дека ова никако не значи виза и не го употребуваат овој израз, образложувајќи дека се тоа се прави за да се направат безбедносни проверки на секоја една личност која патува во Шенген зоната. Инаку повеќето оваа одлука на Европската комисија ја сметаат за некаков антипод на американските 30 долари при влез во Соединетите Американски држави. Оваа мерка ќе значи прилив и на огромен број средства во фондовите на Европската унија, зашто анализите покажале дека на годишно ниво во Шенген зоната на Европската унија има околу 85 милиони влегувања.